Близу 10 милиони евра донација од Лондон за Штип, ќе се градат станови за социјално ранливите категории. Станува збор за проект финансиран од Capital Market Business Limited, кој предвидува изградба на 100 стана во местноста викана Каракуш. 90 стана да бидат донирани на општината, 10 стана на здружението и земјиштето секако со сите други пропратни работи треба да биде во сопственост на здружението, а да не заборавам да кажам дека целата улица веќе ќе има појачување со проектот, со електрично напојување, затоа што е планирано да се изгради и нова трансфостаница. Со изградбата ќе се реши долгогодишниот проблем на стотина ромски семејства, а приоритет ќе имаат оние кои останаа без кров над глава по поплавите во 2013-тата. Ако ни дават станови, подобро ќе ни биде. Тука нема живот, по една соба живееме. 5 години сме више тука. Живееме више 5 години. Ние беаме тие поплавени од Стара Кланица и кажаат ќе ни дадат ново, те чекаме. Едноставно и ние сакаме да се средиме како другите луѓе што живеат, исто и ние сакаме да живееме со нашите фамилија, со децата, со сите. И ако се направат становите, и ќе бидеме благодарни сите. Сепак изградбата нема да почне се додека не се завршат административните процедури. Првите услови треба да бидат да се донесе меморандум за соработка со општината, да се потпише договор за донација со општината и после тоа мора да се прави, нели, проект. Ако речеме дека проектот што треба да се прави треба да биде најмалку 2 месеца, значи целиот проект треба да биде во времетраење од 15 месеци. За ова да се заврши во предвидените рокови, здруженијата имаат безрезервна поддршка од општината. Имаме седница на комисија, ќе следи расправа на советот и советниците ќе го дадат својот став. Ние како општина и како кабинет на градоначалник го поддржуваме секое решение кое што ќе води кон надминување на проблемот со сместувањето на ромите во градот, посебно оние кои што немаат кров над глава, вклучително и со еден ваков проект. Се додека општината не е инволвирана со средства, ние ќе обезбедиме се што е потребно само да се реализира ваков проект. Според најавите и очекувањата на сите инволвирани страни, изградбата на 100-те стана треба да започне на есен и да заврши за година и пол.